Почитувани, добар ден. Министерството за внатрешни работи продолжува со засилените акциски контроли во сообраќајот. Денеска и вчера правиме засилени акциски контроли на територија на општина Битола и Прилеп. Во текот на вчерашниот ден имаме изречено 183 санкции на возачи во Битола и Прилеп. Од овие санкции најголем број се за возење на нерегистрирани возила, 48, додека за возење без возачка дозвола имаме 34. Исто така се санкционираат и другите прекршоци, како што се пречекорувањето на брзината, возење под дејство на алкохол, како и други прекршоци. Апелирам до граѓаните на Битола и Прилеп, како и до сите граѓани на Република Северна Македонија, заеднички да ги почитуваме сите сообраќајни правила и прописи и да дадеме свој придонес во зголемување на безбедноста на улиците и на патиштата во нашата држава. Овие засилени контроли продолжуваат и во текот на денешниот ден, но и во текот на наредните денови, и за резултатите комплетни од денешните контроли ќе соопштиме во текот на утрешниот ден.